И како што веќе ви најавив, во денешното издание на естраниот магазин си имаме и гостин. Станува збор за познатиот гајдаџија Владко Милбурн, кој што во студиото на Импродукција го промовираше неговото најново инструментално дело, кое што насловено Волинска гајда. Во продолжение ќе го погледнеме целиот разговор со него. Драги мои, на наше огромно задоволство во студиото на Импродукција го имаме еден од најпознатите гајдаџи, Владко Милбурн гајда. Владко, добре дојде во студиото на Импродукција. Добре ве најдов. Поздрав до гледачите. Така, периодов си на краток престој во Македонија, кој е поводот за кој што не дојде од Милбурн директно? Да, значи тука сум на многу кратко време, 10 дена сум дојден тука за свадбата од брат Учен. Така, веќе помина свадбата. Како си поминавте на свадбата? Многу убаво, весело. Многу весело, да, супер. Така, но овој период го искористи за снимање на ново инструментално дело. За какво дело станува збор? Да, значи, измеѓу искористив некое време да снимиме една нова инструменталка. Орото го користи Волинска гајда, беше снимено кај Лјупчо Соколовски Бубе, музика и аранжман е од Златко Миладиновски и мислам дека ќе е добро прифатено од јавноста. Така, го крсти Волинска гајда, да. Крсти. Зошто Волинска, да им објасниме на нашите гледачи? Ја знам, но ти не знаат. Пошто, еве, лани ко присуствував тука во Македонија, снимив Сирулска гајда, па овај пат, пошто брачет ми од Волино што правеше свадба и така, доста време и престојувам и во Волино. Така, ете сега и ова село, нашето убаво село Волино, ке има и свој билек, ова убава Волинска гајда. Значи, очекуваш да биде добро прифатена, дали очекуваш дека ќе биде барана и од публиката на твоите настапи? Се надевам дека... Со оглед на тоа што е навистина убаво весело дело. Да. Се надевам дека навистина ќе е добро прифатена. Тука во Македонија исто и во Австралија, кај што сега имаме доста работни ангажмани со мојот бенд. Така, веќе задутре си заминуваш за Австралија. Да. Продолжуваат одма твоите ангажмани? Како е сенскиот период таму? Да, значи се... Враќам задутре, одма недела имаме свадба заедно со бендот, продолжуваме, значи доста и ние сме барани така и имаме закажаност дури до другата година. Така, значи до ноември следната година, како да, што ми така кажа пред интервјуто. Дали заедно со Соната Бенд веќе сте резервирани за новогодишната ноќ? Сега за сега немаме ништо така конкретно закажано за нова година, но некој пат и сакаме малку и да одмориме исто со фамилите во тој период, значи Божик, Нова година. После тоа почват пак настапите на свадби, крштевки и така натаму. Така, Владче, јас ти благодарам што ни гостуваше во Импродукција и што токму тука одлучи да го промовираш твоето најново инструментално дело Волинска гајда. Се надевам дека ќе биде прифатено од јавноста, па те очекуваме повторно. Здраве кога ќе дојдеш во Македонија да ни гостуваш во... Да сме здрави и живи, исто благодарност што сум тука со вас, исто до Ване Петковски и Импродукција и поздрав до сите гледачи. Ти благодарам уште еднаш. Фала, јас. Thank you.